Мразот беше доминантен и овој петок на градскиот пазар во Штип. Неговите 5 минути овој традиционален производ ги користи на најдобар начин, бидејќи тој привлече огромен дел од вниманието. Ванчо, вие произведувате праз, па да ни кажете нешто повеќе за празот. Како се сади, како се одгледува? Празот се сади од семенска роба, се купува од аптеката и се сади негде во мај месец. Негде 15-20 мај. И после се расадува тоа се сади у леја, после се расадува на нивата. Негде, да не речем, јуни месец, грубо пресметка, значи како ќе стаса. И после цело лето се полива по вода, по еднаш, по два пати у ден. А за прскање, за заштита на празот, негде околу септември, 15-20 септември, за заштита да не го нападне црв. И после нема прскање друго. Тоа само плевење травата пошто останува. Дали сте задоволни од родот? Од родот сме задоволни, добро. И цената е добра, моментално, не е лоша и тоа. Значи 450-500, кој како му штире ќе уловиме, така речено. Дали луѓето го купуваат празот? Да, луѓето си го купуваат и го купуваат ути за, шо знам, за прочистување на крвта, за шо там лекарите само шо напоменуват. Има луѓе што зимат по малце, овај петок ќе земат малце, другиот петок пак, значи се сакат свежо да има. Цените на денешниот пазарен ден изнесуваа: јаболка 30 денари за килограм, киви 60, мандарини 70, портокал 60, лимон 60, краставици 70, домати 100, кромит 40, морков 40, компир 40 денари за килограм.